Почитувани гледачи, како што најавив, имам чест вечерва да разговараме на оваа тема со мојот колега Методи Акуновски, главен одговорен уредник во телевизија Орбис. Менде, добре дојде во ова интервју изборно на тера телевизија. Добро те најдов, Стево, ти благодарам многу за поканата и честитки за идејата да се види малку другата страна на изборната кампања, што значи тоа да се покрива, да се следи и она гледачите што имаат можност да го видат, што се треба да поминеме ние новинарите. Да. Таква беше идејата, затоа е поканив колеги од Битола кои ги следели изборите во повеќе изборни циклуси, дали тоа биле парламентарни, председателски, ама еве и овие локалните се доста интересни за нас, како медиуми од овој регион. На почеток пак да ги запознаеме гледачите од кога си новина, работното искуство од почеток нели во телевизија Орбис и зошто еве новинарство? Новинар сум повеќе од 10 години. Во телевизија Орбис отидов сосема случајно. Мојот брат работеше таму во монтажна единица, а јас до тогаш се занимавав со сосема други работи, иако имав завршено дипломирано новинарство. И така, сосема случајно, еден ден ме убедуваше, дојди, и онака имаме потреба од новинари, отидов во телевизија Орбис и да бидам сосема искрен, ниту имав абер што и како значи локален медиум во тој момент во Битола. Ниту Орбис, ниту Тера, ниту што емитуваат, ниту како емитуваат. И полека, како одминуваше времето, предпоставувам дека ги освоив и симпатиите и довербата и на собственикот на телевизијата и на гледачите. За кратко време станав главен и одговорен уредник, еве веќе 10 години ја извршувам таа функција. А новинарство затоа што за жал или за среќа растен сум во медиуми, во Радио Битола конкретно, каде што мојата мајка долгогодишно практично целиот свој работен век го помина. И од мал знаев дека новинарството ќе биде мојот повик, иако ме разубедуваа домашните дека тоа не е вистинската професија која што треба да ја одберам. Иако тоа беа златни се уште години за новинарството, од денешна перспектива биле во право. Значи, обично кога познатите личности или телевизиските ги прашуваат, сите почнуваат со реченицата дека првата работа што ја правам наутро, пијам кафе, и за тебе тоа важи ли? Апсолутно. Пијам кафе со цигари, неколку, за жал. И тоа е еден ритуал кој што каде и да сум, дали сум дома, дали сум на одмор, што и да се случува, без тоа денот не започнува. Да. Сега во предизборната кампања стануваш на Сабајле, значи она што мене ме интересира, ја знам за себе, но рековме малку гледачи да ги запознаеме што значи новинар кој покрива избори, во овој случај локални, што е се она што го работиш предпладне, околупладне, попладни, навечер? И самиот знаеш. Без разлика дали се парламентарни или локални, дури некогаш и локалните се поинтересни за локалните медиуми избори, иако се барем оваа година малку полабави, не беа толку интензивни како што досега сме имале можност да ги видиме. Постојано си со некаков ангажман, со некаква мисла дека може би нешто во овој момент стигнало на мејл или има некоја обврска која што треба да се заврши. Денот започнува за мене барем многу рано, особено заради фактот што овој месец е и мојот најголем син прва смена на училиште, се разбудуваме некаде 15 до 7 и првото што го праваме да видам да не стигнала во меѓувреме може би нешто мејл или покана за некоја пресконференција, да не на тајмак е објавено нешто што е особено интересно, уште од рани утрински часови да треба да го размислувам, вестите генерално значи обавезно се прелистуваат. Потоа со почетокот на работниот ден, уште пред да стигнеме на работа, се организираме кој каде, во колку треба да биде. Не е тајна и факт е дека генерално медиумите и во Македонија, но особено во Битола, кубурат и со човечки ресурси и со останати ресурси како камера или слични помагала необходни за квалитетно извршување на работата. Потаму треба се во даден момент да биде искоординирано. Ти во толку и толку треба да бидеш таму и таму има таква и таква пресконференција, таму продолжуваш таму, па картицата ја носиш со снимениот материјал, се наоѓаме во толку часот таму. Знаеш и самиот колку се до тоа треба стресно. Да се до треба да се стигне горе до телевизија, сите пресконференции се обично низ градот, голем дел од нив на дел од политичките партии, на сосема различни локации, па за тоа треба превоз. Се случува... Добиваш мејл во кој два настани во исто време. Знаеш тоа како оди, вртам кај тебе и прашувам ке одите на ово или на ово да знаеме што да правиме.
Колку тоа создава нервоза кога од објективни причини, како новинар не може да одговориш, например, на три пресконференции, физички не е возможно да се пристигне, и при тоа, колку оние што канат во случајот на политичките партии или независните групи, имаат разбирање, па можеш да направиш спогодба да се договориш дека ќе дојдеме на место во еден, во еден и 15 и во еден и 20. Мене ми е чудно што за оваа изборна кампања, иако имаше најави од дел од политичките партии, не се одржа координативна средба како што тоа обично го прават во пресред на избори, без разлика дали се локални или парламентарни, за горе долу да има некој начелен договор во кој период од денот кој од политичките партии ќе има пресконференции. Очигледно тоа го направиле без нас на овие избори, па некако беа поделени во предпладневните или околу пладне една политичка партија, другата во вториот дел или почетокот од предпладнето, но и без разлика на тоа се случуваат поклопувања. Едната варијанта е да се договориш со колегите, дали ќе одат тие на една, на друга, па потоа да се разменат материјали. Втората варијанта е ги замолуваш дали може 15-20 минути подоцна, ако сите колеги се согласат или ако останатите снимат, ние да снимиме нешто подоцна. И третата варијанта е она што многу ми се допадна искрено за овие избори. Дел од политичките партии се ангажираат своји камермани, кои што потоа го дистрибуираат материјалот на медиумите. И онака не ги следиме од моја перспектива, од мој аспект, изборите на начинот на кој што треба вистински новинарски тоа да се пристапи, се работи за пресконференции во сериал, кој што ги пушташ во определена минутажа од почеток до крај и не се замараш, не поставуваш прашања, не ги ставаш во незгодна ситуација, оние кои што ги имаат пресконференции, да така што без разлика си бил, не си бил, материјалот ако го имаше се во ред. И она што е важно, не знам колку еве гледачите знаат, дека седнуваш потоа во телевизија и правиш математика, кој колку заради балансот. Так. Тоа е најмачниот дел, најтешкиот дел, особено во ситуација која што уште на првиот ден од кампањата, барем ние имаме таква практика, имаме првиот прилог за почеток на вестите, дека телевизија Орбис ги следи локалните избори, ке ги следи, ке известува вака и така, и меѓу другото наведуваме горе-долу некоја минутажа која што ќе биде одстапена за секој поединечен прес. На крајот испаѓа дека една од политичките партии има 4, другата има 3, едната има 7 минути, третата има 8 минути. Каде да продолжиш, каде да скратиш, ако го скратиш ова, дали вистинското место, дали ќе се добие вистинскиот впечаток за пресконференцијата. И почнуваш полека како изминуваат деновите да правиш одстапки. И на последниот ден ти стигнуваат две пресконференции, едната од 5 минути и кусур, третата од 3 и кусур. И уште една плюс дополнителна и се велиш сега како ова седо да го склопам. Многу пати се случувало. А при тоа поентата да им е погоди. А при тоа рековме поентата да биде запазена. Многу пати се случувало беспотребно. Значи, иако е митингот на една од политичките партии во некој град во околината, ајде во петтата изборна единица нека биде, горе-долу, за да има некаква поврзаност со регионот, оттаму земаш изјава, ја емитуваш за да може горе-долу да се стекне впечаток дека е избалансирано известувањето. Да не правиме муабет за независните кандидати, за независните листи. Се убедувавме своевремено дали ќе имаат, кога ќе имаат, колку пресконференции ќе имаат, за да не испадне дека... Некој воопшто не се појавува. Абсолутно. И при тоа одговорност е на медиумот. Абсолутно. Така што тоа е најтешкиот, најмачниот дел. Јас сум сигурен и сум убеден дека никогаш нема да бидат задоволни пред се политичките актери. Но да ти кажам искрено, и најмалку ги размислувам нив кога станува збор за кампања и за пренесување на изјави. Важни се гледачите да имаат представа што сакаше определен кандидат на определена тема да каже. Е сега кандидатите сигурно дека биде се нели незадоволни. Бидејќи си политички новинар, нели како е ветечна процедура да организираш телевизиско интервју нели со политичар на изборите, и дали си имал трема, доколку си е имал, колку е добро да има новинар тремата? Знаеш како? Знаеш и самиот нормално после 20 години ти си двојно повеќе од мене во новинарството. Некогаш се случува од нигде никаде. Нема никаква посебна причина за трема, но се случува. Се велиш, дали особено ако станува збор за, еве, вака, за политички емисии, особено дебатни, дали едниот со другиот
може да имаат некакви ставови кои што на крајот ќе бидат недопадливи за публиката. Значи, претежно тоа е трима не заради мене, заради мојот настап, заради мојата подготвеност, заради целиот продукт кој што може на крајот на телевизија да се погледне. А тоа се ситуации на кои што не можеш да влијаеш. И најчесто, кога има вакви политички емисии, особено дебатни, имам искрено да ти кажам трема. Си почувствувал некогаш дека соговорникот е уплашен какво прашање ќе добие? За жал, ги имаме премногу разгалено нашите политичари и обично се горе-долу убедени дека знаат што може да очекуваат во едно интервју. Иако, морам да признам, не сум испратил до никого од нив прашања предходно или да сум ги подготвил што и како ќе бидат прашани за време на интервјуто. Така што, не знам како да го кажам. Ете, ги имаме баш на вистина разгалено и горе-долу предпоставуваат што и како ќе бидат прашани, но во моментот кога и со некое прашање или под прашање сакаш да добиеш одговор кој што сметаш дека јавноста треба да го знае, ја менуваат веднаш фацата. Па се случува и да заминат од интервју без да те поздрава, да речат ти благодарам за одстапениот простор. Имало и сега, за време на оваа кампања, такви ситуации. Но јас, знаеш, како одредувам кога интервјуто е добро, кога гостинот е незадоволен. Што ме незадоволен, значи си ги прашал работите што јавноста сака преку тебе да ги праша, а тој нема задоволство да одговора на нив затоа што тие мислат дека прашањата не се субјективни или пак тенденциозни. Апсолутно. Колку внимаваш кои бујки ги носиш на облеката додека трае кампањата? Апсолутно не внимавам. Значи, кажам, за да не се поклопиш или да не се стопиш со некој од политичките партии? Не, апсолутно. Убеден сум дека колку повеќе внимаваме, толку повеќе сметаат дека нештото го правиме тенденциозно. Од таму немам потреба на вистина да се убедувам веќе со било кого за тоа дали е пристрасно, не е пристрасно, објективно или необјективно. Во моментот состојбата е таква во медиумите и во новинарството што сите знаат се за новинарството и секому сметаме и пречиме. Најобични луѓе ти кажуваат зошто ова така, зошто ова така, ова било професионално или непрофесионално прашање. Оттаму немам никаква намера или потреба да се објаснувам најмалку за боите со некого дали е про или контра некого. А кој поќе ти звони сопругата, децата или службените повици на твојот мобилен телефон? Сопругата и децата, дефинитивно. Дури во кампања? Дури и во кампања кога е, рековме, ова е навистина малку поразлична. Може би заради тоа се навикнавме некако со неколку пораки денот да поминеме. Навечер стигнува мејл за една од политичките партии, во текот на денот предпладнето очекуваш порака за некоја од другите политички партии, така што претежно беше преку мејл и SMS порака. Редко кога и мало кога се организираа дебатните емисии, имаше неколку ситуации со повици, одговара овај ден во толку часот, не, јас не можам во толку, па премести го едниот гостин во другата емисија заради определени објективни причини. Ама генерално, значи, особено за време на оваа изборна кампања, сопругата и децата го имаа приматот. Значи, од 25. септември, кога почна со работа, твоето работно време ќе заврши, нели, таму некаде 15. и после полнок или 16. Ако има втор круг, ќе продолжи. Јас се надевам дека нема да го имаме вториот круг. И за наше добро, за градот веќе ми е некако многу излитено тоа да го слушам, особено па да го кажам дека градот нема време за чекање, па сега мора на 16 и на 17 се да биде завршено. За граѓаните прво. Мислам дека му е смачено на луѓето од изборни кампањи, од едните исти ветувања, од исти фаци на телевизија по 3-4 пати во денот да ги гледаш истите луѓе. Така што се надевам дека изборите и кампањата ќе ми завршат за неколку часа од моментот кога гледачите го гледаат ова. Да. Ти благодарам за овој разговор, се гледаме во друга прилика. И благодарам тебе многу, се гледаме сигурно.